Доколку се најде решение за протоколот, останатиот дел од францускиот предлог може да биде прифатлив за наша страна. Вака синоќа во емисијата 10 минути на ТВ-21, изјави министерот за надворешни работи Бујар Османи. Тој додаде дека е во постојана комуникација со Франција и Бугарија за да се дојде до предлог кој ќе ги земе предвид чувствителните прашања. Јас мислам дека има доволно простор Француското председателство да може да ги прилагоди сензитивните прашања за нас и сензитивните прашања за Република Бугарија. Ние сме кажале наши сензитивни прашања се прашањето на јазикот, прашањето на историските прашања да не бидат основа на европскиот процес и се разбира преговорите да почнат веднаш пред да пристапиме кон промени на Уставот. Република Бугарија се разбира ги кажа своите сензитивности, а тоа е промената на Уставот, малцинските права, етничките права. Но за нарушувањето на преговарачките позиции и државната стратегија, Османи обвинува друг. Тој рече дека имало свесни обиди да се уништи државната стратегија, без да прецизира кој го направил тоа. Но само додаде дека сето тоа ќе се испитува во наредниот период. Имаше луѓе кои што се јавуваа на по телефони на сите на министри, на уредници на медиуми, да, на уредници на медиуми, на политички партии давајќи лажни податоци, а беше тоа во ситуација која ние немавме јавен став, а објаснив зошто немавме јавен став, бидејќи се договоривме додека не се изгласа доверба на влада во Бугарија ние да не влијаеме. Но претедничката од редовите на ВМРО-ДПМН, Гордана Силјановска-Давкова, за надворешно политичките пропусти го обвини министерот Османи, кого го нарече лош доктор. Она што го зборува господинот Османи, кој е може би најпотрошениот, морам да кажам, политичар, бидејќи не му мора да му се книжи она што го правеше во секретаријатот за евроинтеграција, тој се однесува, не е убаво да кажам, ама како еден лош педијатар, така не третира нас како деца, дека мисли дека со неговиот ново говор, полн со импровизации, со неточности, со несигурност, дека звучи убаво. Инаку Османи синоќа нагласи дека францускиот предлог не е отфрлен во целост, туку само спорниот дел за Македонија, како што се јазикот, идентитетот и историските прашања.